Од почетокот на имплементацијата на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата, на територијата на СВР Штип полицијата исклучи од сообраќај и времено одзеде 5 возила. Од нив 4 се во Кочани и едно во Берово. Сите тие се одземени по член 344 став 3 од законот, односно биле со истечена регистрација повеќе од 6 месеци.